Јас мислам дека на потеке Заев да си ги отпушти сите советници кои го советуваат на погрешни чекори. Имено тие направија херој од еден човек кој беше запамтен во 2 мандата како многу молчелив председател кој речиси ништо добро не направил, за да на крајот од неговиот мандат направат херој и спасител на нацијата и на потеке Социјалдемократскиот сојуз со 30 претеници да покрене уште утре постапка за импичмент против Иванов, каде што ќе се отвори расправа и ќе се види кој кршел устав, кој кршел деловник и на крајот ќе се процесуира сето тоа согласно уставот, а не согласно силеџиски некои принципи или итромански свикувања на председателот сега согласно уставот постапува. Тој го крши уставот, но нема санкција за тоа што го крши и тука е кваката. Значи не се разбираме ли цело. Значи санкцијата е импичмент. Нема правен лек. Зборувам за председателот на републиката. Тој не го потпишува. Джебното вето што го зборувавте. Значи джебното вето е недореченост во нашата уставна материја и тој умешно го користи. Што ќе постигне со токму тоа? Социјалдемократскиот сојуз му го овозможи преку силеџиското носење на законот што беше стратешки погрешен чекор. И од тука тие се на потек 30 претеници да покренат постапка за импичмент и јавноста да цени кој е во право. Во случајот јас сметам дека председателот е во право затоа што при суспензивното вето не јас да сум председател на Република Македонија нема да го потпишам и по втор пат бидејќи станува збор за јавен интерес, а тоа е зачувување на унитарен и асномски карактер на државата.